Добър ден на сите! Добре дойдовте во Е-училницата. Јас сум професор Лешевска Зорица од Средното обштинско училиште Јосиф Јосифовски Гевгелија. Професор сум по предметот биологија и за денешниот наставен час ви подготвив наставна содржина за трета година гимназиско образование. Наставната тема е локомоторен систем, а наставната содржина е поврзување на коски, поврзување на коски и мускули и градба на зглобови. Целите за овој наставен час се зглобови и видови зглобови, градба на зглобови и поврзување на коски и мускули. За да се создаде еден скелетен систем, а предходниот час спомнавме дека скелетниот систем е изграден од коски. За да биде скелетниот систем како една целина, коските мора меѓу себе да бидат поврзани. Поврзувањето на две или повеќе коски се прави или настанува со помош на зглоб. Зглобовите со кој што се поврзуваат коските, се поделени врз основа на материјалот кој што се наоѓа помеѓу коските при нивното поврзување. На приложената слика може убаво да видите дека постојат најразлични видови на зглобови според изгледот и според содржината која што се наоѓа помеѓу нив. И според тоа, зглобовите се поделени во неколку групи, поточно во три групи. Првата група на зглобови се фиброзни зглобови, или уште тоа се неподвижни зглобови, или уште се наречени синартрози. Ваквите зглобови најчесто ги има на черепот, или черепните зглобови, или черепните коски се поврзани со овој вид на фиброзни зглобови, при што ја формираат черепната кутија. Зглобовите на черепната кутија се помеѓу себе се држат со фиброзно сврзно ткиво и затоа се наречени уште фиброзни зглобови. Втората група на зглобови се раскавичните зглобови, или тоа се полуподвижни зглобови, или се наречени уште амфиартрози, или амфиартроза. Ваквиот вид на зглобови ги има на карличната коска, или коските кои што ја создаваат карлицата помеѓу себе се поврзани со раскавица, и прешлените помеѓу себе се поврзани со раскавица, при што го градат рбетниот столб. Третата група на зглобови се синовијални зглобови или подвижни зглобови, или уште се наречени диартрози. Меѓу коските на овие зглобови има празен простор, кој што е наречен уште зглобна празнина, во која што има мала количина на густа течност, наречена синовијална течност. Оваа течност се создава во обвивките што ја обложуваат зглобната празнина. Коските на овие зглобови се држат со лигаменти. За подобра заштита и цврстина, овие зглобови имаат изглобна капсула, која што е изградена од сврзно ткиво, што го затвора зглобот. Во зависност од движењето што го возможуваат оваа група на зглобови или синовијалните зглобови, се делат во неколку групи. И тоа ќе го видиме во следниот прилог. Првата група се така наречени лизгачки зглобови.
Такви зглобови има на дланките и на стапалата. Овие лизгачки зглобови се коскени површини кои што налегнуваат едно врз друго. Значи, имате добро, може да се види на приложената слика. Тор вид на зглобови е висечки зглоб. Таков зглоб е лактото на рацете и овој зглоб се движи само во една насока. Трет вид на зглобови, синовијални зглобови, е ротациониот или пилот зглоб. Убаво може да видите како изгледа на приложената слика. Овој зглоб се наоѓа помеѓу првиот и вториот вратен прешлен и истиот овој зглоб го има и на палецот на дланката. И овој зглоб овозможува кружно движење. Друг вид на синовијални зглобови се зглоб со изграсток. Овој зглоб наречен е уште кондилоиден зглоб. Овој зглоб се наоѓа помеѓу коските на дланката и под лактицата. И овозможува движење на раката во две насоки. И убаво може да видите како изгледа овој зглоб на приложената слика. Друг вид на синовијален зглоб или подвижен зглоб е седлистиот зглоб. Овој зглоб ја поврзува дланката и палецот. Еве каде се наоѓа и како изгледа овој зглоб. Топчестите зглобови или топчест зглоб го има на раменскиот појас или спојувањето на клучната коска, лопатката и надлактицата. И исто така го има во карличните коски, спојувањето на бутната коска со карличниот појас. Овој вид на зглобови овозможува движење во многу насоки од една централна точка. Тоа може да го видите на приложената слика. Значи, ова се правците во кои што може да се движи овој зглоб. И кружно, и полукружно, нагоре, надолу и така натаму. Поврзувањето на коските и мускулите. Знаеме, како што кажав и претходно, дека коските ја даваат цврстината или подпората на телото, а додека мускулите се тие кои што го придвижуваат организмот. Па затоа, коските и мускулите се поврзани помеѓу себе. Поврзувањето на овој вид на коските и мускулите може да биде на повеќе начини, значи два или повеќе спојувања. Непосредното спојување најчесто настанува со сврзното ткиво со периостеумот на коската или со надворешната обивка на коската. Друг вид на спојување е преку посебни структури кои што се изградени од сврзно ткиво и имаат облик на врвца, наречени се тетиви. И трет вид на поврзување се така наречените апоневризми. Тоа се широки листови кои што ги сврзуваат мускулите со коските или мускулите со другите мускули. Ви благодарам на вниманието до следниот наставен час.